Му се извинувам на татко ми пред се, ете го тука седи во публика, морам да ви кажам еден краток гаф што ми се случи. А, дојди, злато. А ти мене, ти мене. Сунце, бојво. Морам да ви кажам еден краток гаф и многу симпатичен. Си отидов дома, си ги купив нови фармерки и беа вакви во овој стил модерни. И има една дупка така. И си легнав да спијам и следното утро се будам, гледам дупката со шиена. А беше така модерна и отворена. И викам на баба ми, што се случи со фармерки? Мајке, да не ми одиш скинат. И баба ми ги среди фармерките. Да ми бидат модерни, вакви. Среди, да не ме биела промаја. Оди, понател.